Добре дојдовте во студио. Гостин Дејан Рунтерски, директор на Агенцијата за храна и ветеринарство. Мислам дека го имаме вистинскиот човек за последната афера, скандалот со млекото кој што го тресе просторот на бившата СФРЈ. Рунтерски, во Хрватска еве вака, со афлатоксин уште 4 млека се пронајдени. Србија го повлече Сомболет и Дукат. Бихач и Црна Гора забранија увоз на Дукат и Винџија. Војводина од 35 примероци на млеко 29 се токсични. Секретарот Горан Јишич рече: "Не гледам причина или приватен бизнис млекото да не се повлече." Што треба да се случи кај нас да некое млеко се повлече или да кажеме да, ние знаеме што содржи млекото што се увезува кај нас? Па добро, Македонија нормално не може да биде надвор од сите овие токови кои што се случуваат и сите овие афери поврзани со млекото во регионот. Кај нас за среќа од она што беше првично нотифицирано дека постои можност да биде со зголемено присуство на афлатоксин, таа пратка воопшто не стигна до потрошувачите, бидејќи веднаш по добивањето на информацијата се реагираше, се забрани пуштање во промет и подоснешните анализи покажаа на вистина присуство на афлатоксин и пратката беше уништена. Веднаш по добивањето на 360 литри најдоа во еден магазин. Колку што знам, со тони се увезува млеко, значи шлеперот не собира 360 литри. Каде е останатото? Ајде вака да расчистиме една работа. Значи првичната нотификација беше за 4 лота, кои што хрватската служба излезе во јавност дека кај тие 4 лота, односно 4 серии на произведено млеко, 2 беа од Дукат, 2 беа од Виндија, се пронајдени зголемени нивоа на афлатоксин. Значи тоа е првата информација од која што тргна целата оваа работа. Од тие 4 лота, нормално ние имаме податоци, се контролира на граница, се има следливост. Од тие 4 беа увезени производи само од еден лот. Тоа беше лотот лагано јутро, мислам дека беше, од Дукат во количина од 360 литри. Значи, од тие спорни се увезува толку. Нашиот пазар, поготово во делов на овие неколку производители кои што ги спомнавме од Хрватска, тие работа со многу различни брендови, така да многу ретко тамо доаѓа еден камион исклучиво само со млеко, пример, лагано јутро, туку секогаш доаѓаат мешани пратки, имате пакувања вакви, пакувања такви, имате путер, имате сирење, мислам, тоа е таа количина што беше увезена и која што не заврши во прометот, туку беше стопирана и беше уништена. Значи, граѓаните може да бидат сигурни дека ниту капка од тоа млеко не се нашло во продавниците. Да. По добивањето, значи, на тие информации, ние ја подигнавме работата и минатата недела го донесовме решението за задолжително лабораториско испитување на сите пратки од млеко и млечни производи кои што потекнуваат од земјите кои што беа првично споменати дека може да имаат проблеми со афлатоксинот, тоа се Хрватска, Србија, Босна и Херцеговина, Црна Гора. По добивањето на податоците почнувајќи од понеделникот, значи од пред 2 дена, дека можеби целата оваа афера добива и пошироки димензии, не се работи само за балканските земји, имаше некои шпекулации дека е пронајдено во млеко од Словенија, па словенците после демантираа дека наводно германското млеко, унгарското млеко. Поведени од тие информации, ние ова решение го апдейтувавме и сега решението од пред 2 дена се однесува за сите пратки на млеко и млечни производи кои што влегуваат во државата, мора задолжително да бидат испитани на афлатоксини. Принципот е следниот: кога ќе дојде пратката на граница, се прави контролата, се зема мостра или таму или на местото на истовар, зависно од каде има услови, и истовремено увозникот добива решение за забрана за пуштање во промет до добивање на резултатите. Така да од тој аспект тој заштитен механизам е воспоставен. А до сега колку проценти од млекото се испитуваше на граница? Значи, млекото на испитувањето на афлатоксини кај млекото преработено, односно пакувано, пастеризирано, како сакате, не представува вообичаена процедура на ниту една служба во тој дел. Тоа не е во законот регулирано, така, во правилникот за безбедност во храната. Значи, во правилникот за безбедност на храна ви се пропишани максималните критериуми, односно во овој случај концентрации на афлатоксини и на други некои параметри кои што треба да ги исполнува млекото. Меѓутоа, контролата на граница
Ајде за афлатоксинот ако сакате да збориме. Испитувањето на афлатоксинот кај ова млеко повторно ќе кажувам не е никаде предмет на контрола на граница, затоа што предпоставка е дека секоја земја си спроведува годишен мониторинг, значи секоја година во текот на целата година е должна да спроведува мониторинг на сировото млеко по фармите. И со самото тоа на влезот во граница си има декларација и службата начелно треба да гарантира дека млекото кое што доаѓа од таа држава е предмет на мониторингот, е испитано и дека начелно не само за афлатоксин, туку си има и за други некои параметри. И вие реагирате дури ако има некоја дојава. Се испитува. Значи, за афлатоксинот, да. Значи никаде во светот во ниту една служба не е предмет на испитување при влезот на млекото во на граница. Млекото што се наоѓа во маркетите. Исправно ли е, ќе се повлекува ли дел од него, бидејќи многу од тие млекото што е брендови се наоѓаат на нашите рафтови. Значи млекото што е по маркетите исправно ќе се повлече доколку се утврди дека некој од тоа млеко не ги задоволува критериумите. Значи ние дури денеска добивме од српската служба официјално значи податоци за тоа во кое млеко што е најдено поврзано со лотовите. Значи вие не можете целото млеко сега да фрлите на тема да кажете дека не чини. Вие кај еден производител денешната серија може да е добра, зависно од која фарма е земено, да нема воопшто присуство на афлатоксин, меѓутоа млекото произведено утре, ако се работи за сурово млеко од друга фарма, која што ги хранела животните со пченка која што има повисоко ниво на афлатоксин, тамо да најдете. Значи не можете да кажете генерално дека целото млеко не чини. Така да кај сите оние серии, така да и поврзани со брендови ако сакате, ако се открие дека има концентрација надвор од таа граница, ќе бидат повлечени. Сега за сега нема таква информација. Во моментот се вршат испитувања. Да. Околу афлатоксинот уште малку. Значи во нашата држава веројатно си има некој процент колку тоа е дозволено. Јас зборам на себе како граѓанин и во име на сите граѓани, значи не сакам државата да ми одредува колку афлатоксин, односно колку контаминирано млеко во проценти ќе примам. Значи не сакам да примам во што ми е загарантирано и со закон. Значи, како тоа ќе го решиме? Колку што знам, во Унгарија воопшто не е дозволено во ниту 1% млекото да содржи афлатоксин. Не можам да се сложам со тоа, затоа што нашата легислатива во делот на микробиолошките критериуми, во делот на сите тие стандарди е во целост согласена со европската. Значи ние кога ги правиме нашите правилници, ги копираме и ги прилагодуваме на некој начин, меѓутоа главно ги копираме, поготово во делот на овие вредности кои што се таму пропишани. Во европската регулатива е пропишано нивото на афлатоксинот М1, збориме за М1, дека максимално дозволена концентрација е 0,05 микрограми на килограм. И ние се придржуваме на тоа, се придржува и целата Европска унија. Согласно Кодекс Алиментариус, согласно Соединените американски држави, Канада, не знам да не ги набројувам многу други земји, оваа граница за афлатоксин во млекото е далеку над нашата. Што во Америка мислам дека е 0,5, што значи 10 пати повеќе е дозволено во однос на Америка. Не, сакам да кажам дека колку е различен пристапот во светот кога се работи за присуството на не само на афлатоксинот, туку на ово или на оној метаболит. За било што земете никаде немате една граница. Согласно Кодекс Алиментариус, пак ќе кажам, кој што е нели задолжен за воспоставување на тие стандарди во делот на безбедноста на храната, границата е далеку повисока. Малку е иронично државата да одредува колку тоа граѓаните ќе примаат афлатоксин во себе, односно канцерогени состојки, што не е во ваша надлежност, се разбира, меѓутоа е тема која што треба да се друго прашање, меѓутоа еве и Европската унија кога го пропишува тоа, процесот иде преку одредени научни истражувања кои што ги прави Европската агенција за безбедност на храна, ЕФСА, каде што кажуваат дека и повисоки концентрации на афлатоксин веројатно нема да бидат штетни за човечкиот организам, меѓутоа се одредува некоја минимална граница од толку и толку која што се смета за прилично безбедна. Пример, ако го земете јатчестото овошје, кикириките, лешниците, не знам што спаѓа друго, смоквите, нивото на афлатоксин е далеку над оваа граница што е кај млекото.
Така да се поставува прашањето сега, може држи вашето дека не сакате државата да ги пропишува, односно не сакате државата да одредува граници, туку сакате да воопшто да го нема. Да го нема нормално. Не функционира така тоа во светот. Крие ли државата некакви бизнис интереси во овој дел кога зборуваме? Сепак се работи за брендови, за фирми. Значи, за висока политика. Ако збориме, сега не можам да зборам за другите држави. Државна, внатре. Не можам да зборам за другите држави, не верувам веќе дека кријат, бидејќи во денешно време со отворен проток на информации со интернет, со портали за сите тие работи, мислам дека ќе се сложите дека е многу тешко нешто да скриете. Еднаш некаде нешто објавено, тоа се како оган веќе се шири по интернет и нормално сите ги добиваат информациите. Кај нас можам да кажам сигурно дека не штити. Сега луѓе викаат како нашето млеко е добро, а секаде околу не чини. Значи јас ќе кажам, ние во рамките на годишната програма во изминатава година ден имаме над 80 тестирања направени на сировото млеко во домашните фарми и немаме ниту еден позитивен резултат на афлатоксини. Исто така, тоа можете и слободно да го проверите, и нашите големи млекарници од време на време си прават испитувања на присуството на афлатоксин. Последните резултати што јас ги имам, а што ги имаат правено компаниите сами за себе, се од пред некаде 2 до 3 недели и истите се негативни. Значи целото домашно млеко е сигурно без присуство, односно во граница на дозволеното. Значи, во граница на дозволеното, тоа што ние го имаме испитано. Пак ќе кажам, не може да се очекува дека државата... Ки го испитате ли целото домашно млеко? Значи секој литар млеко не можеме ние да го испитаме. Значи од сите брендови збориме. Од сите брендови да. Кога е правен мониторингот се прави во различни региони, значи се опфаќа секој регион од државата во зависност од тоа колку крави има, колку е производството на млеко. Така да со овој мониторинг кој што ние го правиме на годишно ниво е покриена целата држава. Меѓутоа, за да се зголеми, ајде така да кажам, довербата, ние исто така земавме овие денови мостри и од нашето млеко, веројатно некаде петок сабота ќе ги имаме и резултатите. Меѓутоа, последните резултати кои што ние ги имаме од компаниите се од пред 2 до 3 недели сите се негативни. Така. Ова можеби не е во ваш домен, меѓутоа секако сте информирани дали увезуваме ние од добиточната храна која што е контаминирана. Чинам дека во Србија можеби 80% според нивните информации од пченката им е контаминирана. Пченка од Србија увезуваме, контролата ако е наменета за добиточна храна ја прави државниот инспекторат за земјоделие. Од нашите комуникации кои што ги имаме нормално како служби, видовме во весниците имаш изјави, досега земјоделската инспекција нема откриено зголемено ниво на афлатоксин кај пченката. Оној процент 80% мислам дека беше претходно, после тоа српската страна излезе со официјална бројка која што кажуваше дека некаде околу 1/3 од пченката беше заразена со афлатоксини, меѓутоа тоа беше пред нова година, постојат средства кои што вршат намалување на афлатоксинот во пченката, знам дека таму се употребуваше, така да верувам дека сега ситуацијата во делот на храната е драстично таму подобрена, иако веројатно постојат количини кои што се уште содржат зголемени нивоа на афлатоксини. Како агенција информирани ли сте дека некои од големите маркети ги намалија цените на млекото, веројатно зашто побрагу да се продаде? Тоа не само веројатно е намалена побарувачката, па сега ги спуштаат цените за да луѓето купуваат, бидејќи ова се прошири нели како бомба одекна и одеднаш потрошувачите мислам дека не само што намалија, туку престанаа во одреден период воопшто да купуваат млеко. Истиот случај беше ако ви текнува пред нова година кога излеговме со податок за зголемено ниво на афлатоксини во пченкарното брашно и после 2 дена веќе во маркетите имаше неколку намалување на цената, бидејќи граѓаните едноставно веќе не прашуваат од каде е брашното, туку кога ќе им се даде таа информација дека нешто во ред, не е во ред, мислам дека веднаш го избегнуваат и го заобиколуваат. Тука во овој дел морам да ве прашам каква ви е соработката, реагираат ли до вас тие асоциации на потрошувачи? Ги имали воопшто кај нас, реагираат ли? Значи, организациите за заштита потрошувачи, ние соработуваме со една, таа е познатата нели организација за заштита на потрошувачи. Во овој дел некако работите одат дека прво агенцијата достави презема мерки, па после тоа граѓаните веќе се јавуваат, така да од нив добиваме представки за најразлични други начини. Граѓаните се јавуваат и се жалат на нехигиенски услови, не знам, по продавниците, на истечени рокови, на зацкриени рокови, несоодветно декларирање. Во тој дел
добиваме ние барања од страна на... Да, ни ги препраќаат практично барањата од странките, а нима е воспоставено еден начин да Агенцијата за храна и ветеринарство буквално одговара на секоја представка која што ќе ја добиеме, без разлика дали е таа анонимна или не. Нормално анонимната не одговараме, бидејќи нема на кого, меѓутоа постапуваме по неа и минатава година имаме некаде околу 160 представки во делот на храната за различни. И реагирате во такви на секоја представка, значи задолжително се одговара. Во делот за обманата со конското месо. Сега веќе е тој скандал веќе се прошири во Словенија. Каква е ситуацијата кај нас? Излеговте на терен? Да, излеговме на теренот, немаме од тие производи, немаме, иако имаме една трговска компанија која што беше споменувана во насловите дека е инволвирана во тоа. Во нашиот ланец, значи во Македонија, немаше воопшто тие производи. Меѓутоа беше интересна целата таа работа како се случи, ја покажува од една страна глобализацијата, од друга страна и непостоењето на контрола во делот на сегментот на храната во многу развиени земји во Европа, иако ние мислиме дека... Да, ама реагира дури на ДНК со 1% присуство на конско месо внатре. Да, меѓутоа после една година или не знам колку, кога веќе тие производи движат низ Европската унија, не знам, од Романија преку фирма од Кипар, па холандска, па шведска, мислам, многу земји, многу институции се инволвирани, а тоа се открива дури после долг временски период, после нормално. Целиот ланец. Да, после нормално ќе преземат мерки, нели, во иднина нема тоа да се случува, меѓутоа ова само покажува колку е кршлива, би рекол, безбедноста на храната, бидејќи на вистина тешко постојано да имате контрола на секој артикал кој што ви се произведува и кој што ви се увезува во државата. Имате ли вие доволно инспектори за се ова? Инспектори имаме, веројатно ни фалат малце повеќе финансиски средства во делот на испитувањата, ама се снаоѓаме. Добро, јас ви благодарам на разговорот. Беше тоа студио на Нова ТВ.